Организаторите на 37-то меѓународно рели и рели кросто теренски возила и автомобили што се одржа викендов на тркања ги прогласи најдобрите и најбрзите возачи. Во класата автомобили првото место го остви Зоран Здравков, во класата олтаймери најдобар резултат имаше Зоран Мазиловски, додека кај дамите првото место го остви Весна Михаилова. Во класата до 1700 кубни метри на моторите првото место го остви Кьосе Шкелким од Албанија, додека Далибор Даневски беше најдобар во класата над 1700 метри кубни. Во класата до 2500 кубни метри прв беше Бобан Јосифовски, додека пак до 3000 метри кубни првото место го остви Србинот Братислав Миник Батак, а во класата над 3000 најдобар резултат остви Рентјан Сино од Албанија, кој што беше и победник во генералниот пласман на 37-то меѓународно рели. In Sumica rally is very good traction. Ова ми е втора победа. Морам да признам дека патеката беше доста тешка, имаше навистина интересни замки. Конкуренцијата исто така беше силна на оваа рели и задоволен сум од постигнатиот мој резултат. Следната година повторно ќе се пријавам нова меѓународно рели и бидете сигурни дека ќе дојдат многу повеќе надпреварувачи од Албанија. На третото поред рели во Струмица учествуваат 30 учесници од Македонија, Србија, Бугарија и Албанија. Организаторите додели и признание и благодарници на поединци и компании кои го помогнаа во реализацијата на годинашното крос рели, додека градоначалникот Заев, кој е покровител му, беше доделена плакета. Годинашната манифестација беше од меморијален карактер, односно во чест на неодамна починатиот главен организатор на ова рели и еден од великаните на македонскиот автомотоспорт Димитрије Пеливанов.